тежок надпревер со екипата на Елем. Кажете кои се вашите импресии, каде погрешивте? Потполно заслужена победа на екипата на Елем. Со јасна цел се одбранија, многу шанси пропуштивме, за жал не се реализира, цената е таа, судењето не би го коментирал, спорната ситуација дополнително ќе се коментира, ќе се анализира. Им посакувам на екипата Елем успех во понатамошниот матпревар, а ние со овие искуства да се подготвиме за следната сезона и да се обидеме да го вратиме тронот. Ви благодарам.